Тест број 3 од темата Сличност, математика за осмо оделение. Прашање 1. Вредноста на размерот А спрема Б, ако А е 6 сантиметри, Б е 2 сантиметри, е. Треба да определиме колкава е вредноста на овој размер. Понудени се неколку решенија. Ќе пресметаме колку ќе биде вредноста, па ќе заокружиме тоа што е точно. Размер во општ облик пишуваме А спрема Б е еднакво на К, или со дробна црта наместо знак делење, А врз Б е еднакво на К. Треба да го определиме количникот на А и Б. Во овој случај количникот на отсечките со дадени должини. 6 сантиметри поделено со 2 сантиметри е еднакво на 3. Или, запишано како количник, 6 сантиметри врз 3 сантиметри еднакво на 3. Сантиметар со сантиметар се крати, значи ни останува решение 3, само бројот 3. Не понудата под А 3 сантиметри. Наредното прашање е прашање број 2. Геометриската средина на отсечките А и Б е отсечката Х. Што е геометриска средина? Во случај кога имаме пропорција кај која внатрешните членови се повторуваат, Б се вика геометриска средина на тие две отсечки. Не на отсечките од прашањето, туку во овој општ случај. И геометриската средина се определува како квадратен корен од А по Ц. Или, ако имаме повторување на надворешните членови, А спрема Б е исто што и Ц спрема А. Значи, не е правило да се повторуваат внатрешните членови, може да се повторуваат и надворешните членови. Тогаш геометриската средина ќе биде еднаква, А еднакво на квадратен корен од Б по Ц. Во нашиот случај, А спрема Х е исто што и Х спрема Б. Кога ќе ги замениме, немаме што заменуваме, само Х ќе ни биде еднакво на квадратен корен од А по Б. Со тоа двете прашања се решени. Благодарам на вниманието.